Со проект вреден околу 21 милион денари целосно ќе се реконструира гимназијата Гоце Делчев. Деновиве се работи на менување на покривот и поставување на енергетска ефикасност на фасадата, а претходно беа поставени и нови прозорци. Средствата се обезбедени од Општина Куманово. Се работи за замена на целата столарија во училиштето, каде што се поставени со висок квалитет прозорци, со четири сезони, три комори, рехау како квалитет. Тоа е веќе целосно завршено. Сега во тек е сменување на кровната конструкција, која што можеме да кажеме дека е во некаде 80% до сега завршена работата и се работи на поставување на енергетска ефикасност на фасадата. Тоа е се во рамките на тој проект. Со проектот се предвидува и целосна замена на подната површина на училишната спортска сала и бојадисување на ѕидовите. Исто и тука на спортската сала ќе има замена на кровната конструкција со квалитетни панели, сендвич панели. Во меѓувреме заврши тендерот за набавка на информатичка опрема, менување на врати по училници, купување на училишен мебел, нови столчиња со висок полиуретански квалитет, така да во целост, значи, ќе биде реконструирано целото училиште. Минатата година во училиштето беше направена замена на санитарните јазли, а беа доопремени и сите училници. Модернизацијата на училиштето ќе продолжи и наредната година со замена на подните површини, а изработена е и целосна документација за уште еден проект со кој се планира да се постави лифт за учениците со попреченост, но допрва треба да се обезбедат средства за имплементацијата на овој проект.